Ајде да го отвориме дигитронот и да си играме множење и делење. Можеме со весела математика инаку до сабајле. Но да ви кажам, ВМРО-ДПМНЕ пак ќе дојде на власт во 2024 година. И тоа со огромна победа над овие тачињава што се. Левица може да смета од четири до шест пратеника. Без разлика што се крева фама ќе зеле 8, 10, 15 пратеника, тоа мислам дека нема да се случи, но и шест ако земат ќе бидат на коњ. Тоа е мое мислење. Не навивам за никого, освен што имам оправдана желба Таче со бугарашите да заминат што побрзо од власта. Друго ми е зборот. Се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ ја научија лекцијата. Од минатото, мислам. Се надевам дека ја научиле. И многу е важно Мицкоски да достои на зборот, да го исфрли ДУИ од игра. Важно е за сите нас, особено за македонците. Оти ако пак коалицира со нив, ќе станеме палестинци на сопственото тло. Второ, ВМРО-ДПМНЕ, штом формира влада, мора веднаш да ги прекине сите преговори со бугарите за нашиот идентитет, да ја укине онаа историска комисија, ама буквално да ги прекине сите преговори. И јасно да им го покаже местото на сите бугарски агентури кои со години роварат во нашава држава на штета на македонците. Мора да го вратат достоинството на македонците пред светот, кој Заев, Ковачевски и нивните го избербатија ко полски кенев. Велат, готово било со промената на името. Јас велам, хартија трпи се. Со хартија, драги мои, и гзот си го бришеме. Остајте вие сеа тоа дипломати, сме дале збор, сме потпишале. Со на кого сме му дале збор, бе? Со кого сме потпишале? Со поголеми курви од квислинзиве кои го сменија името? Сме дале збор на лицемери, садисти и лопови. Не се важи, бе, тоа. Не се важи. И ова е уште една порака до Мицкоски и ВМРО. Мора да бидете одлучни по овие прашања ако сакате да го почнете владеењето со ветер во грб. Паралелно, олеснете му на народов, животот на народот, максимално направете се да го врати своето достоинство преку стандардот, дајте му и да живее малку, ако сакате да пловите со камен околу вратот или ко што викаше будала на софрлено сидро, терајте ко бугарашиве на Таче слободно, ќе ви се случи истото. Во тој случај немојте ни да доаѓате на власт, оти ќе се удавите побрзо отколку што и сте планирале. Ова мора прво да си го расчистите прво пред себе, не на божемски, на вистина, вистински, стварно. Кажувам само што би требало да направите како најголема опозициска партија која ќе се врати на власт, а другото е ваше. Само треба да знаете, а на овој народ му е доста од понижувања и лош живот. Туку да се вратам на квислинзиве од СДС. Таче, тоа што тебе ти треба, не е вина још и цигане за сто, како што пееше таму у кафаната со Вучиќ, туку тебе ти треба психијатар и домашно воспитување. За првово не е доцна, за второво прошовост. Ти си веќе изградена и непоправлива. Затоа гласно прашувам, ало, тендерана, ќе дојдете да симнеме еден неподвижен човек четири ката, а? Тебе те прашувам, Таче, тебе и Обиџуко, ти, Таче, си добар у бицепсите, те гледам вака, ќе бидеш од корист прв пат у живот. А Обиџуко исто може, не е мал, селско дете, да го кренеме еден човек, комши има 80 години, ама тежок е за 190 висок. Оти треба да го носиме за нова северна лична карта, оти старата му е извадена пред само 2 години, а сега веќе не му важи, а мора сам, нели, да оди да вади нова, ама не може, пошто е веќе неподвижен. Не може. Значи, мора северна карта лична да има, таква, за да зема пензија. Инаку не може да земе пензија. Па затоа ова не е лошо да дојдете да помогнете да окренеме. Абе, што направивте со личните карти и овие пасошиве, бе, коњи шталски, бе? Зошто, бе, ви требаше таа работа? Па уште од големата пензија да плаќаат за нова лична карта пензионери, бе? На комшива пасошот му важи до 2028 година, сега мора да вади нов и да се опрчи 50 евра. Уште колку има такви ко него у држава? А, каде го има ова, бе? Дека идентитетот што го договоривме, нели, беше бетон, така? Па мораме све сега да менуваме, лични карти, ова, така? Бетон. А Грците со прст не мрднаа, едни патокази не сменија. Уште сме за нив Скопја на патоказине, ретардирани едни. Ко сега со Бугарите што се договарате, бе, изроди. Таче се на вака да ти кажам, барем организирајте одење по дома за неподвижни стари лица, за нови лични карти, барем тоа кога сте за се друго неспособни. И дојдете утре со Обиџуко да го симнеме таткото на овој другаров четири ката, па после и да го качиме. Да ви се качи притисок, да не ви се симне никад. Ајд гитла. Таче, тоа што тебе ти треба, не е вина још и цигане за 100, како што пееше таму у кафаната со Вучиќ, туку тебе ти треба психијатар и домашно воспитување. За првово не е доцна, за второво прошовост. Ти си веќе изградена и непоправлива. Затоа гласно прашувам, ало, тендерана, ќе дојдете да симнеме еден неподвижен човек четири ката, а? Тебе те прашувам, Таче, тебе и обиџуко, ти, Таче, си добар у бицепсите, те гледам вака, ќе бидеш од корист прв пат у живот. А обиџуко исто може, не е мал, селско дете, да го кренеме еден човек, комши има 80 години, ама тежок е зашо е 190 висок. Оти треба да го носиме за нова северна лична карта, оти старата му е извадена пред само 2 години, а сега веќе не му важи, а мора сам, нели, да оди да вади нова, ама не може, пошто е веќе неподвижен. Не може. Значи, мора северна карта лична да има, таква, за да зема пензија. Инаку не може да земе пензија. Па затоа ова не е лошо да дојдете да помогнете да окренеме. Абе, што направивте со личните карти и овие пасошиве, бе, коњи шталски, бе? Зошто, бе, ви требаше таа работа? Па уште од големата пензија да плаќаат за нова лична карта пензионери, бе. На комшива пасошот му важи до 2028 година, сега мора да вади нов и да се опрчи 50 евра. Уште колку има такви ко него у држава? А, каде го има ова, бе? Дека идентитетот што го договоривме, нели, беше бетон, така, па мораме све сега да менуваме, лични карти, ова, така? Бетон. А Грците со прст не мрднаа, едни патокази не сменија. Уште сме за нив скопја на патоказине, ретардирани едни. Ко сега со Бугарите што се договарате, бе, изроди. Таче се на вака да ти кажам, барем организирајте одење по дома за неподвижни стари лица, за нови лични карти, барем тоа кога сте за се друго неспособни. И дојдете утре со обиџуко да го симнеме таткото на овој другаров четири ката, па после и да го качиме. Да ви се качи притисок, да не ви се симне никад. Ајд гитла. МВР посебна приказна. Полицијава, полицајциве ако не се у седмица на кркање, ги нема навечер на Партизанска, додека збирштина од криминалци, нели, и егоисти со мали куриња вежбаат како да го изгазат следното дете на следниот пешачки премин. Затоа ги има у 7:30 сабајле полицајциве да сопираат луѓе кај што одат на работа, затоа што возеле 62 на час. Толку, бе, толку. Ништо друго од тоа полициската работа. Нит ќе те најдат, нит ќе ги најдеш ако ти требаат. Автобусов на ЕСП? Има ли кочници, бе? Има ли ауспух? Или му е свртен навнатре, за да не грее? Бил некогаш на технички преглед? И шоферов е за у Холивуд, со едната рака типка на мобилен, со другата држи цигара, со третата брише шофершајбна, со четвртата си го чеша Стојко. Со која рака вози, само еден Господ знае. Лековиве кај ги нема, кај ги плаќаме, кај се како шеќерна водичка, плацебо ефект, не се знае ни кој ги увезува, бе. Ништо увезува. Кој знае во каква гаража во Бангладеш штанцаат кутии и бутаат таблети. Ако не верувате, пробајте грчка Виагра и оваа тука што ја продаваат. Тоа нема допирни тачки. Јес да, фала Богу, уште немам потреба ја од Виагра. Со грчкава три дена ќе шетате со црвени уши, бе, таа Виаграта така ми кажуеле, бе. Со три, вика, грчка Виагра апнеш, вика, три дена шеташ, вика, со црвени, вика, уши и јарболо тоа, ко македонското знаме, ко за македонското знаме од Кутлеш. Јарболо, да. Сметкиве за струја? Изгледа по фаца ни ги одредуваат. Ко продавач на кајмак во Буњаковец. Колку кајмакот? 500. Молам, 600. Колку, колку? 600 денари пола кило, дечко, не ми се моли тука, ај тргни се од тезгава ако не купуеш. Таксистиве ко од Луди Макс да се излезе ни филмот. Колине крш, насекаде чад, пикавци, корне, лук, тој не забањат три недели, смрди, ракија, пиво, облечен по задња мода од 83-та година. Нозе немиени, у сандали, летно време, не знаеш дали ќе те силува или ќе те ограби. Кога ќе прашаш за лиценца, ти вика, „Возам лица, бе, лица возам, ете ја лиценца, појака лиценца од тоа што возам четири, пет, шест лица, нема.“ МВР објавува слика од криминалец, го повикува народот да го пријавел ако го види, ама слика не им треба кога даваат на 200 светски криминалци пасоши и на убици и на платеници. И обичниот народ кога го малтретираат и кога го ограбуваат финансиски да смени документи за Северна, а никаква обврска не постои. Тогаш само пари им требаат, значи. Реагенси нема во ниедна државна лабораторија, или ако има, резултатите ти се како да си јал шајки. Хемоглобинот доле, железото горе, бели крвни зрнца ко да имаш корона, црвени ко да немаш крв, а ти три дена на водно се качуваш до врв без да се задишеш. Абе, нема држава, бе. Дедо лежи 4 години затвор за кубење на шекеринска, ама за газење дете и бегање од лице место со кола, откако си го згазил детето, а детето умира, добива типов 2 години робија. Да не зборам дека за влегувањето во собрание и тепачка се добиваа 15 години затвор, ене ги уште лежат по затвори. Детето што игра кошарка во репрезентација толку е талентирано што за него најбољи кошаркар е Ибрахимовиќ. Комшијата штуро и пушта гласна музика до 5 сабајле, ако го пријавам, може да ми тропне на врата и да ме исчука, бе, онака здраво да ме исчука. Нормално, кога полицијата што си ја викнал се гушка со него. Е, кај си, бе, брат? И секој втори збор им е тоа. Еј, брат, брат, Фатмир, брат, Фатмир, Фатмир, брат, Фатмир, брат. Секоја чест, бе, брат, што има за пиење, брат, нека пријавуваат, бе, брат, абе, кој ги ебе, бе, брат, бе, дај ние тука да се напиеме, дај викни сендвичи од седмица, бе. Кај нас се уништува храната со изминат, кај нас, уствари, не се уништува храната со изминат рок, бе. Абе, не се уништува. Таа се пласира на пазарот у шутка или ако е поасолна и не се забележува, се прелепува, се враќа на акција за два за едно, нешто така, поевтини цени по маркети. Бе, сте виделе, нели? Сте виделе тоа и тоа го купија од овие Lidl, Midl, така правеа. А, сте виделе во Lidl, уствари? Се заебавам. Во Lidl, дали сте виделе така? Два производи во акција, два за едно, три за едно, а? Сте виделе? Е, па нема ни да видите, бе. Тоа е два за едно, тоа е македонски изум, бе. Да го отрујат народот, да ти продае храна или чоколадо или се, ај, чоколадо мање више што е со изменет рок, нема ништо да ти се случи. Ама други производи. Судикава што судела за клучни предмети за злоупотреби и корупција има 12 стана, пет коли, седум дуќани и сите се подарок од семејството. Сите. Ко тој Рашко што беше, нели, на робија. Од децава од роденден пари собирал, па за тоа. Абе, не гледаат здрав мозок и не прцаат ко нездрави, бе. Еј, судија, седум дуќани, 12 коли, 12 стана, бе, фамилијава, како да не се голтери од Долно Дупени, туку како да е наследство од некој крал, принцот од Монако, што знам ја. Ако се запали стан повисоко од четврти кат, можете одма у црква Свети Петка, пошто ниедна пожарна нема да може да го изгаси. Пардон, можда ќе може со скалите на Шилегов од 2,5 милиони евра. Тоест од милион и пол евра, колку беа таму. Криминалот не се исплатува. Во Македонија криминалот се преплатува. И ако те фатат, имаш со што да платиш, нели? И да ги правиш сите будали. Шифра, Мериот. Тоа ви е. Марихуаната за која ги апсат децава низ град, од која рит и чија плантажа е дојдена, шо мислите? Изгледа од зајче врита и уште мал милион вакви сомнежи на секој чекор за најмала ситница. Зашто? Зошто? Затоа што веќе нема доверба, бе. Сите сме во параноја, сите сме сомнителни за било што. Всушност, реален страв да не си баш ти тој малер, страв за сопствената безбедност и живот, страв од неизвесната иднина. Страв и гадење од се што се случува, поради кој и младите од овде се селат у свет што подалеку. Без пари се издржува, ама живот во мафијашка држава, тоа не се издржува, затоа и си одат младите. Верувајте му на Чичо. Ако не верувате, здравје. И утре има ден. Ќе ви се докаже 100 пати. Тоа е. Македонија и сообраќај, магаре и музика. Физкултура и некултура, селјачизам и алпинизам, е страшно. Бррр. Ќе ми речат, Сашо, како може народот да го нарекуваш, нели, говеда? Не народот. Кој ќе се препознае од народот е говедо, бе. Сибирско говедо. У превод тешко говедо. Абе, говеда, дали сте нормални, бе? По главни улици во Скопје да возите 150 на час, да се тркате, да дигате мотори на едно тркало, бе. Па малку ли деца изгазивте на пешачки премини, на секоја раскрсница има по еден споменик на некое невино дете, бе. Ако имате мало куре и сте фрустрирани и сакате да покажете моќ, одете бе на обиколница тамо, Ринг Роуд, па дигајте, овај, додека не се утепате, додека не се забиете у некој ѕид. Верувајте, сите што ве гледаат, ве колнат, ви пцујат мајка селјачка, ви посакуваат да висите на бандера на некролог. Никој не вели: „Види го мангупов како го кренал моторов.“ Умре тоа одамна. Прво, немате совест, второ, мислите дека ќе пројдете неказнети со нашево корумпирано судство, но не знаете дека по изливот на адреналин од неколку секунди ве чекаат години финансирање на адвокати и судии кои ќе ве сотрат затоа што ви поклониле 2 години затвор. А и тамо не се знае со кого ќе паднете у келија и каква ќе ви биде кофата за голема нужда. Ало бе, моторџии, тркачи со скупи аута, не се вози по патека за велосипедисти. Ало, велосипедисти, не се вози по тротоар и во обратен смер. Цели сте наопаку бе, и овие со електричниве тротинети. Шиба по пешачка патека. За кој мој ти направија бе ти на електричниот тротинет, ти направија велосипедска патека? За кој мој шибаш кај што се сеа пешациве бе, деца мали тука? Удирате у деца, доаѓаат брзи помоши. Има некој нормален бе тоа да го санкционира? Да воведе ред кај тие со електрични, овој, тротинети што се? Да мора навечер да биде, нели, светла да му светат. Да не шибаат со слушалици у уво бутнати. Нит гледа кај вози, ни слуша, само напред вака гледа. Некое дете од страна, ако му излета со тоа слушалици, нема да го види, бе, ќе помине преку него. И без кацига по тротоар и во обратен смер, па после паднал, му пукнала главата ко лубеница, удрил трудна жена со бебе, па само на 5 метри ти е твојата патека, бе, говедо едно. Ако не се грижи за другите, грижи се барем за себе, толку ли сте говеда се обратно да правите? И овие возачи, исто говеда. Ма не се паркира кај што ќе се стигне, бе, на тротоари, на зелена површина, на патека за возачи. Има луѓе, бе, со посебни потреби, не може да стигнат до лекар заради вас што сте се паркирале тамо само за да завршите некоја работа. Денес 100 завршени работи од 100 селјачишта го блокираат целиот живот на луѓето во колички, на мајки со мали деца, на стари изнемоштени лица. Јеби го, светот е ваш, бе, го знаете министерот или швалерка му, блиски сте со премиерот, имате врски у сообраќајна полиција, нели, полицијата јаде на ваша сметка, на ваша, овај, на сметка од ваша фирма. Ево те па, тоа е големо достигнување. Па вие сте, бе, вундеркинзи, колку што Заев е, нели, нобеловец. Бе, овие пешачки, бе, говеда исто. Не се оди по тротоар цик-цак со слушалици у уши, да не може човек да ве помине, бе. Не се цупка ко боксер по велосипедска патека, бе. Ало, бе, баби, немате 20 години што фаќате раскрсница дијагонално преку четири ленти. И тинејџери, бе, ало, бе, не се бутка еден со друг додека поминувате улица кај што нема пешачки премин. Се буткаат еден со друг. Се влечат, сопки си прават, тука коли прајат. Абе, све е отидено, како да ви кажам, без контрола. Возачи, бе, секое поминување на црвено светло е потенцијално убиство. Таксисти, бе, секое сечење на полна линија се води како можност за двојно убиство. Секое претекнување на полна линија може да значи да убиете некој од спротивната насока што иде. Ве боли уво, ќе добиете условно на условно. Ама пак ви кажам, во следните 10 години на адвокатот и на судијата ќе им купите по еден стан за неколку секунди што сте се праеле фраери и што не сте ги почитувале основните, нели, правила во сообраќајот, нели, на улица, на ваму, таму. И овие типки, бе. Говеда. Ако швалерот ви купил кола од со 100, 150, 200 коњски сили, не значи да се шминкате, бе, додека возите, или да ставате кармин ретровизор, вози и става кармин ретровизор и вози. Скрола по Фейсбук. Скрола по Фейсбук и вози. Кога ќе видиш таква некоја ти иде од спротивна насока, бе, ужас ме фаќа. Ужас, еј, ужас. Поише гледам мобилниот него напред што се случува на ова, на булеваров. И после ќе удрат некоја бабичка или, не дај Боже, дете на пешачки. Затоа што јеби га, била многу ниска, не ја виделе. Инаку ова е жива вистина како оправдување. Дека така се вадел на суд, многу била ниска бабава, не ја видов, јеби га. А што треба бе бабава да игра у НБА лига центар? Да биде као Јокиќ? За да може некои пуфли со Рендж Ровер да ја видат, пошто се они, нели, на високо седнати, со тоа карменото уста вака и да може да ја види. Ама ниска бабава, бе, многу ниска. Значи, сообраќајот не е натпревар, не е психијатрија, не е Гран Туризмо, сообраќајот е транспорт. Од транспортот сите треба да стигнат на дестинацијата безбедни, а не во болница или на гробишта. Ако веќе полицијата знае само да се намести и да фаќа пијани и половината да ги пушта со врски после тоа, тогаш не ни преостанува ништо друго, туку да си го ставиме прстот вака на глава и да си кажеме дали сакаме да си го заебеме животот со непромислени одлуки. Дури и кога ве фаќа еуфорија, издувајте се бе на друго место бе. Бе, не стискај на папуче за газ. Најголемата грешка во сообраќајот е, еј, само овој пат нема никој да ме види. Еј, се овој, Марфиовиот закон вели вака, само тргни, ќе ти стане животот пекол. Ништо не е исто откако ќе згазите човек. Ништо. Фала многу, пријатно.